Димо Димков е роден во Дреново, а подоцна со семејството се сели во Возарци, Кавадарци. Има 45 години. Одамна е сам, бидејќи ги изгубил и сестрата и родителите. По нивната смрт многу тешко живее. Во субстандардни услови, гладен и без денар приход. Живее само со 5000 денари месечен приход, недоволен ниту за сметки, ниту за храна. Разочаран е и од луѓето и од институциите. Куќата е многу стара и запуштена, а со оглед на неговата здравствена и психоментална состојба, нема ниту можност да биде поправена од негова страна. Димо ке рече дека лежал во Негорци по неколку пати, а во живот го одржува работењето во дворот и неговиот компјутер. Во куќата Димо нема ниту тоалет, ниту бања. Хигиена одржува само во лето или понекогаш во корито во куќата. Сиот живот пере на рац. Нема ниту шпорет, ниту апарати за домакинство, а од минималните средства одвојува само 800 денари неделно за да не умре од глад. Куќата е пропадната и тече од сите страни кога врне. За да се стопли во студените денови, принуден е да става пластика за да не премрзне. И иако Димо не верува во помош како ништо да го одржува се уште во живот и да моли, да почне да верува во добриот свет и во хуманите луѓе. Јовица Петровиќ е роден во Владичин Хан, има 51 година. Од мале устанат без семејство, не можејќи да се снајде во родното место, па среќата си ја бара во Македонија. И ја наоѓа. Ја запознава сопругата Виолета, која иако е лице со ментална попреченост, ќе ја прифати како животен сопатник. Таа ќе му роди две деца, заедно ќе поминат многу. Ќе изградат куќа во Штипско село Козјак, ќе ги образоваат децата, но се додека болести не почнат да ги напаѓаат и двајцата. Јовица досега минал низ 12 операции. Останат е без еден бубрек, добил преплет на црева и има проблеми со вените на ногата, поради што не може да се движи. Тоа ќе го спречи да заработува и да го прехранува своето семејство. Во домот немаат буквално ништо, ниту столче каде да се седне. Се што внеле име, помош од соседите. Немаат ниту машина за перење, што во моментов им е најнеопходно. Им требаат и други апарати за домакинство, но приоритет им е храната, зашто има денови кога остануваат и без леп. Малиот Јован е принуден со солзи да оди секој ден на училиште и да се моли другарчињата да му дадат јадење за да го издржи денот. Му фалат и училишни материјали. Му позајмуваат другарчињата, ке рече тој, за да не заостанува во учењето. Виолета пак е многу болна. Покрај диагнозата со која е родена, таа е болна и од канцер на дојка, па докторите рекле дека веќе е доцна и за хемотерапија. Учена состојба на едно четиричлено семејство кое скромно моли за помош, да им се подаде рака сега, во најтешкиот период од нивните животи. Денес сме во село Козјак, Карбенци. Ќе го посетиме семејството на Јовица Петровиќ. Тој потекнува од Владичин Хан, меѓутоа дошол тука, се оженил, создал семејство. За жал и тој и сопругата се болни, нема кој да се грижи за децата, немаат ниту за храна. Јовица потекнува од Србија. Откако ќе му умрат сите од семејството, смета дека среќата ќе ја пронајде во Македонија. Па во Куманово и ја наоѓа. Сопругата Виолета ќе му подари две деца и со него заедно ќе изградат скромен дом во селото Козја, Карбенци. Иако до денес нема да можат да купат ниту мебел, ниту апарати за домакинство, сепак додека не бил болен, Јовица успевал да донесе барем леб за семејството. Денес се чувствува лошо, а најмногу поради болките во ногата не може да работи, па и тој и децата се принудени да гладуваат доколку некој сосед не подали со нив дел од нивниот обрак. Јас сам дојден 95-та година тука, отишто немаше чест никој кој да живи дом, бучи таму, у Србија. Мајка ми почина, татко ми почина, браќа, сестри, немаше никој. А каде сте роден? Молим? Каде сте роден? У Горни Јабуко, Владишчи Хан, там сам роден. И сам дошол тука под приден престој без 20 години. Е, после 20 години узедо и државјанство македонско. И сега имам македонско државјанство и таму е бетер било овде па колку толку фамилија створи со ова женичка. Ша не ми причаше што е со посебни потреби, не е добра жена ви? Не ми сметало ништо, јас сум се нафанал да се го узе за жену, не ми сметало ништо мене. Она не беше тако сега со што е, она беше помлада. И подобра беше, а сега како старее тие проценти идат нагоре. Не могу да сам да го ставам дома. Или искочи не знае да се врати. Она сама и до градо не може да ти, не знае да се подпише. Не знае ништо. Од каде ти е потеклото? Од каде си родена? Од Штип. Оваа куќа која градеше?
Nije. Со сопровод? Порано работеше ли нешто кога беше поздрава? Не. Никогаш немаш ништо работено? Не. Јовица ке рече дека се срами што на 51 година останал болен и неспособен, па мора постариот син да го испреке да работи за да преживеат. Болна е и сопругата на Јовица Виолета, за која докторите ке речат дека доцна се јавиле на лекар. Таа не е способна да одржува домакинство, па сите домашни работи чекаат на Јовица. Мирење, готвење, чистење. Сите четворица спијат во една соба, немаат на што да седнат, немаат на што да сготват, а можеби најтешко за овој човек е перењето на раце. Душата му плаче што децата му се гладни, посебно малиот Јован кој секој ден на училиште оди гладен. Затоа ке рече, да бев здрав, никогаш не ке побарав помош, но сега ми е потребна рака, за децата да не ми умрат од глад. Па 12 операци се направи на мене. 5,5 кила тумор изводи од мене, еден бубрик. Пепле треба, т.е. Све сам искацапен, треба и ногата. Треба на то фузија се го утони, бидам да видим. Што ќе ми каже, дали ќе го гушиме, што ќе прави, и ја не знам, они се имате за пушување на вените? Па имаме, тоа е све тврдо, боли, све оток. И не можем никако ни да одим, не можем ништо. Нити па да работите? Не можем, хоќу да стојам на ногу, не можем. Не можем, паѓам. Боли, болешки се не трпи. Жена и она, покрај мене и она вика од една страна, ја викам од другата страна. Не можеме, овој детенце довиемо и од нас, па вика по нас. А во чутите се, реко, како да чутиме, реко, кога болки ги имаме, реко. Тука спиете сите? Па сите тука спиеме. Децата на овој кревет вие на тој? Ја и жена ми тука спиеме, жена ми спие на горе, ја на доле, детето тука го пушти, па неки под ја спиеме земја. Што да правам? И секако болки ги имам, просто ми ночеве тука, на земји, доле легам, а жена ми горе си лега у кревет. А децата тука, браќа спија. Па мајка ми е болна, нема кој да прави јадење. Те татко ми е болен, брат ми е на работа, оде работе. Гледа за нас. Купува. Ти ми жале за брат ти, што се мачи. И за татко ти. Болна е од рак и не може да не дали ќе иде токола. А што ви рече докторот? Не може да... Касно е много. Прима хемотерапија, не? Не може ништо. Касно е, вика, много. Тоа е требало каже на време. Ама ми никој не смо ни знали тој. Она си имаше тука на двојката, срно тако е две имаше и само едно устој. Само у едно, а едно отпадна. И доктор вика, сега е касно, каже. Сад неки да ги пуштиме да се учи на ним, каже, не иде, каже. Нека иде, каже, док не иде. Викам, докторе, това е работа, такова е. Каже, јас ќе носим леко дом. И доктор вика, носи го, каже, по обува дом. Каже, дай го, каже, нека јаде, каже, што ваќе, каже. От кога си болна? Одамно. Одамно. Сакаш да, предпоставам да пораснеш и да помагаш. А што ти е најтешко? Кога гледа мајка ми болна и татко ми. Кога гледам не се мачат. Де татко ми се мачи за нас. Мајка ми е болна, не може. Ништо. Мали су ми деца, ама што да правам? Немам излаз нигде. Те у тој живеем. У една соба, там и ова соба, овде. Имам, те тој шпоре и оно чури. Дрвено. Ама што да правам? Те виш како е од njega се. Немам ништо. Нимам купатило. Нимам перална. Нимам ништо. Ни електрично. Немам ништо. Ова куќа чива е ваша? Ова е куќа наша. Вие ја правевте? А ми го правевме со жена ми. Со жена ми го правевме овај куќа. Кога бевте помлади? Помлади беме, толку успеавме да направиме. Ја работив фирма во бетон, Штип. Покрај беше фирма, добро беше. Ама сега затвори се фирма. И да сакам да работам, ја не можам да работам.
Болеста мене утепа, не могу да стојам на нози. Оболе и не можем. Доку ми е сила више. Побарав ме столче, немате ните столчиња? Немам ништа, сестра. Ево, тоа што гледаш. Овој га зема од комшије, да седим на него. Тоа е некој звучник? Звучник беше еден. Викам, да, реко... Место столча? Он вика, ја ќе го фолим, реко, не го фолим, реко, да, реко, да има на стоа, седим, реко, дома, реко, нема, реко, на стоа, реко, ја не крием, ја да имаш им пари, ја ќе ти купеш им, ама немам. А овие кревети? Овај кревет ми граде тај комшија тука, овај кревет ми граде по овај комшија овде. Сите ви се донирани од некој? Тие су ми помогли, дојде комшија, тај вика, ти кревет, ти отцу немаш, ко немам. Што ќе го фолим, овај кревет, гротам е, каде гледам деца, каде немам што да спи, реко, да ти го дадам, реко, дај го, он ми помогна, тоа го несем, овај тепик, он ми го даде. И овај кревет, тај комшки ми го даде, то на нима спиеме. Жена не може да испере, овој детенци иде на школу. Кад имам паре, дам му за храна, храни се. Кад немам, трпи. Те утре, вика тато, понеделак на школу, чиним, каже, што да облечим, кажем, колко што ти реко правим, реко. Кажем, се творено, не крием. Ако клажем Господи горе, ка ме казни. Немам што да кога ти правим, реко, немам да кога. Он вика на брат му, брате, каже, што ќе му учем? Вика, брате, каже, што да ти правим, каже. И ја каже, немам. Татко каже, тоа што има, каже, колко мога с пружини, каже, сега нема, каже, и татко каже. Немам ништа динар у нас, немаме. Ни сабарјат иде, ја нам, вика тато, каже, ќе ми скарам 5 динара, каже, пари, каже, да купимо, каже, кутре, каже, гру. Каде учиш тука, во селото? Не, каде? Во Карбинци. Во Карбинци одиш? Како ти е на училиште? Добро. На училиште ти е добро, но дали си когаш ти е навистина добро? Дали си когаш имаш оброк? Дали си когаш имаш јадење, храна, потребни материјали? Понекогаш носам, понекогаш не. Зошто не носиш? Па мајка ми е болна, татко ми е болен. Нигде не е на работа. Дека ми тато дали имате пари да ви дадете да си купам храна. Ама они ми викат нема. Оти нигде не работеме. Понекогаш одам, некој ме викне, помагам, даде ми некој денар. Купам си храна. Што си купуваш најчесто? Гиврек. Гиврек? Тато нема нито за гиврек. Но ги гледаш таму дечињата во училиште. На голем одмор јадат. А ти? Каде? Излегуваш надвор или? А дома кога ќе дојдеш? А не си јадел ништо на училиште? И по цел ден гладен си седел? И по цел ден гладен? Но како можеш да издржиш? А за тетрадки, моливчиња, пенкалца, гумички? Знајдам се таму од тргорчињата. Немаш свој? Нито тоа тато не те купи? А не така рад учителките? Ја знаа твојата ситуација? Имаш у мене 200 денари да дам. И он, то тие 200 денари, вика тата, ја четирам каде 3 дана. 3 дана каде четирам стија. И викам, нема више тако. Ојдов социјално, викам, за една кратна помоќ, вика, каже, не бива каде не, каде тока понапред, каде што беше. А социјална помош не ви следува? Не. Подноса, подноса, документи се им одбија. Ја ги деца пере, нема кој да ги пере. А кога имаше машина, турима машина, па че два тип ќе испере. Ќе ви беше олеснително? Жена одмена ќе беше за мене много, много значи. Ама ја не можам, морам све рачно да перем. Еден ја не може да ми направи. Морам ја. Лепче да ми замеси, не може. Нема сила да ги замеси. Ја земам, замесим лебе, размесим, испечам. И тако изберем деца, тако јадем. Не имам пара, не имам ништо. Перам на раце. На раце перам, ја не можам. Не те пера на раце. И Јовица пера некој? А? И Јовица пера? Да.
ако не можам перко, па ти ја пер. Сека порална не ќе рача. И ја не можам. А што ви е на вас? Од што сте болна? О, да. Имам удар и тука. Ми скучи. Последја, оно беше дома, там, викам, ајде, кој ќе ги спенем, реко, ќе ги сплавим, реко. Ама ти, реко, закачи ги, реко, на жица, реко, не могу, реко, да стоим на нога, реко, нога ме боле, реко. Ама ми кажа, добро, кога ти ги само спери, ја кажа, ќе ги закачим. И детето ги закачи, ја му ги справи ништа. Нема. Немам на што да го бојаш поре, чури. Немам било која храна на што да ги сблътвам. Ни електричен, ништо немате? Немам ни електрично, ништо немам. Ево, сами кој што гледате, нема ништо. Очигледно само телевизорот функционира. Тој ми го комшија даде, уклучим го, само тон има, друго ништо нема. Нема слика? Нема слика, стар телевизор, само една тон има, ама да има да галами. Тоа е, нема друго ништо. Ќе земам понатам, па макар да се на рака, ќе месим, кој да испечам, да имам што да ги спремим да јадам и да ги сперам. Тоа ми е најтешко. Тоа ми е најтешко во живот. И сигурно, да имате за храна за детето? Не знам. Титратки, муливи, за на училище има ли? Неки пот му школу даде децата, неки пот такој. Децата му дава? Децата. Вие не сте му купила? А, докато имашем, кога имашем пари, давам, кога немам, немам. Што нам дам? За колко живеете месечно? Па за тия 5000 денара. Нега? Нега. За тия пари и се храним, и струја да платим. И све. Криво ми е. Гледам други како работам, а ја не могу да работам на мој децата. Да ги прошим. Криво ми. Ноги не ме држи. Ко сами ја што биде сте. Ко таре Господа се среши, ова нога да ми се опушти нога, а могу ја да работам, па колко то, колко го да нима да ги донесем да има, да се прихраним, добро ќе биде. Ја докле бе здрав, докле бе на нога, ја работешем. Колко толку донесешем за храна да има у куќа, ама сега не могу ја обалава и не може. Зати га направо, че овие комшини се жалијат да ни даде. Значи, кој? Нема. Што ви дава? Па, комшиката хлеб ни даде. Имаше кромпир ни даде. Те направимо една мандичка и тая лепче јере с мој чер, с децата. А денас? Денас сино кај ќе дојде. Ке го чекате до вечер? Па што да праме? А цел ден гладни? Собаре, тај комшика ни даде. Чаме коди нјмо, одите, каже, да, коди нас, каже, ја ќе ви дадам. Нега взимам тој хлебчето кој служи ми паѓо. И викам, реко, но во мој живот, реко, ја да чекарко толку. Во маленко, вика, тато, собаре, мене ми се јаде, реко, знам, реко, ти се јаде, реко, нема што да прем, реко. Жена само ме погледа. И ја го само бујанам, жена, и стискам рамење, нема што да прем. А кога ќе дојде од училиште, никогаш гладен? Има ли ручак секогаш дома? Не. Зошто? Па нема пари, нема ништо. Те имам едни комши, тетка ми е таа. По некој шлана ми помогне. Дали си среќен, Јованчо? Зошто не си среќен? Ако те бидам среќен, кога татко ми е болен, мајка ми е болна. Они двајцата се грижа за нас. Ама сега они паднаа болни и толку. Сега нема кој да се грижи. Сожалим ме, тај жена тад на мене вика, ти си ми едно време, кажа, на мене, кажа, јот сум многу помогу. И кажа, ја, кажа, нема да ме сујно маше, кажа, овој, кажа, така ти ги дадам такој. И даде ми ги те овие лекови, да ги пием. Дай Боже да ви помогнат, да се излечите. Те тие лекови ги пием. И ева и ови, овде ми дадеја да ги пием. Те. И тие ги пием за ногата. До вторник не могу да издржим, дотинем да видим што ќе направим.
плашиш што ќе биде со вас? Што ти е најмногу страф? Ја татко ми вторник доден на операција. Не знам како те се случи со ногата. Не ми вероятно се плашиш да не останеш сам. Неголемите врвови ги искачуваат оние кои најдолго биле на дното, оние очи кои најдолго плачале и оно срце кое најсилно било скршено. Најубавиот поглед на крајот ќе го имаат оние кои имале храброст да ризикуваат дури и кога никој не им давал ниту една мала шанса, зашто на крајот на денот не сме силни затоа што таква ни е моќта, туку зашто ни е силна надежта за поубав живот. Димков е роден во Дринова, а подоцна со семејството се сели во Возарци, Кавадарци. Има 45 години. Одамна е сам, бидејќи ги изгубил и сестрата и родителите. Во нивната смрт многу тешко живее. Во субстандардни услови, гладен и без денар приход. Живее само со 5000 денари месечен приход, недоволен ниту за сметки, ниту за храна. Разочаран е и од луѓето и од институциите. Куќата е многу стара и запуштена, а со оглед на неговата здравствена и психоментална состојба, нема ниту можност да биде поправена од негова страна. Димо ќе рече дека лежал во Негорци по неколку пати, а во живот го одржува работењето во дворот и неговиот компјутер. Во куќата Димо нема ниту тоалет, ниту бања. Хигиена одржува само во лето или понекогаш во корито во куќата. Сиот живот пере на рац, нема ниту шпорет, ниту апарати за домакинство, а од минималните средства одвојува само 800 денари неделно за да не умре од глад. Куќата е пропадната и тече од сите страни кога врне. За да се стопли во студените денови, принуден е да става пластика за да не премрзне. И иако Димо не верува во помош како ништо да го одржува се уште во живот и да моли, да почне да верува во добриот свет и во хуманите луѓе. Денес сме во Кавадаречко Возарци. Ќе ве запознаеме со животната сторија на Димчо Димков, кој што имал родители со психичко пореметување. Самиот тој лице со посебни потреби, меѓутоа нема услови со само 7000 денари да ја поправи куќата и живее во многу тешки услови. Димо е роден на 27 август пред 45 години и поради психозравствената состојба која е наследил од родителите, не можел да заврши училиште. Го сакал спортот, посебно фудбалот, но немал можност поради сиромашниот живот во ништо да просперира. Посебно тешко му е по смртта на родителите кога останува сам и без закрила. Пријатели му аплицираат за загарантирана минимална помош од 5000 денари или до сега би умрел од глад. Сепак, многу му е тешко зашто да го помине месецот, мора да одвои по 100 денари на ден за да купи само лепи сува храна. Јас сум роден на 27.8.1975 година. Како живееше како дете со родителите? Со родителите добро, оде во село Дреново таму учев, значи учев 10-летници испадне, оти две имам повторување. 10 години учеше основно училиште. Основно. Средно почнав ама прекинав заради некои деца ме почнаа да ми крадат, не знам што. Да ме напаѓат во градот и мораше да го прекинам средното школа. И од како го прекина училиштето, средното после не го знаеш? После отидов приватно да си одам курс на компјутери, па ме интересираше спортот, фудбалот, затоа гледате и сами што добив 95-та години. Тоа двијате ме цене како човек тука и там. Сега не ме цена, тука таленти не ценат. Што правеше во спортот? Па дав идеи, нешто, трче. Тук имаше во Возарци, Стрна река беше, знаеш, тогаш. И ја му трчев таму. Бев горе, оти се знаев со Футбол Сојуз. Го знаат кој е Илија Атанасовски, го знаат Орце Митковски. Значи, сега само он што ми остана така. И сега питувам, пак не ме сакат спорт. Кога ги изгуби родителите? Пред колку години починаа тие? Веројатно ти беше полесно додека беа тие живи? Да, ама пак јас за нив се грижив тогаш. Оти мајки мене беше многу писмена.
татко ми способни за работа, ама не на много за на писменост не беа. Тука живеевте сите тројца? Да. Имаше и сестра, ми кажа. Да, имам и таа ми починуше мало бебе. Погрешка нешто на некој сега да не спомнувам, заради некој мој роднин и некој. Татко и близко на татко ми браќата. И остануваш сам. Да. Што се случи поради твојата психичка делумна нестабилност? Поти мајка ми е, она е, беше така, не добро психички. И татко ми така малци. Не бевте добри. И поради таа твоја состојба ти беше додален старател. Да. Мислам, поради таа не имам да настадна, како се рекат, болест ќе викат они. И ти беше додален старател? За да се грижи за мене. Така. Во слободно време, бидејќи не работиш, тоа и го правиш. Да, ама и не само тоа, и околу двор, куќа расадувам, и дома нешто, доле нешто работам, нешто експериментирам со биохрана, што се викат, со биодјубра. Се произведуваш храна колку да преживееш. Да. Инаку, навистина тешко живееш, се гледа и по условите во куќава. Откако ги изгуби родителите, како ти продолжи животот нема? Па, се мачев сам, одев ки некои пријатели, ки некои што се живеам, некој дали од влијателни, како да речем, некои што се познати од нашиот град, одев по Скопје, таун. Мислам, ки некои пријатели, некои некако, за да се добијам до сега што ја добијам социјалната помош, гарантирана помош, ова викат. Да ти помогнат за да ги собереш документите и да поднесеш за некаков приход? Да, тогаш. Зборуваме. А и сега нешто кај живот, ама немам 5 години, над 5 години, ќе на инвалидска, ама таа инвалидска кој ќе... Од кога го познавате него? Но дамна. Дамна го познава. Ги познавате и родителите? Не, родителите не му ја познава негови. Мал су бил тогаш. Што може да направи со тие 7000 што ги зема? Што може ништо, струја да си плати телефонот и да заједене нешто да земе и тоа. Останувал гладен? Не, останува, ја му носев 2-3 пати. Аха, 2-3 пати, повеќе му пати му носев. Последниве години живееш со таа загарантирана минимална да. Помош. Колку земаш? Земам 7. 7000. Како е да се живее во ет, ваква стара куќа? Во некаде си работел ли порано? Бев овде во Тиквеш, овде во Гоце Делчев. Работеш, имаш стаж? Не, немам стаж. Ама в Рекле Бајаги сум имал стаж, ама немам така на... Моментално, значи, струја имаш ли тука? Да, имам, си плачам се јас. Со тие средства што ги взимаш, ја плакаш и струјата? И останате за храна. Ти стигнуваат ли за 30 дена тие остаток од пари? Ми помага тие банка за храна, ќе ги спомнам. Банка за храна? Да. Но носат они оноа што се отпиша на роба, или некој што носат. Тен, пак имам пријатели, можам ти да се запишам, значи имам поверење. Човек треба да има поверење. Лице да има, па да ти дадат. Денеската е најважното, лице да имаш и грб кој да те чува. И без струја, и без се, ама тоа е. А што готвиш? Се што си взимам. Нема никакви услови. Јадење ваму, моите што направат му носам, леп, нешто му давам, помагам. Нешто слава која е, иде на гости, му пакуваме за дома, му ставаме. Баш ми е многу криво за него вака. И дома кој иде, најш, кај мене. Шо има тоа му ставам за јадење му прачам. Страшна работа. Жал ти е? Жал ми е. На раци да пере, се он третира. Страшна работа, кај не. Страшна работа. Димо има голема желба за да живее во подобри услови. Сам не може. Потребни му се градежни материјали и работна сила за да го поправи распаднатиот дом. Димо лежали во Негорци, доделен му е и старател поради здравствената состојба. Сам готви ли се снаоѓа за храна за да преживее. Иако се чувствува разочаран и од луѓето и од институциите, барем еден мал гест на добрина, храна или било каква помош, па макар и муабет ке направат, тој да блика од среќа. После месец два, ама тогаш ќе кога ми кажат дека сите институции ќе знаат кај сме, што се ни мора да ме пуштат. Те пуштија од Негорце? Мора, оти знати институциите вече. Вторият пат, човек еднаш ќе го на место, вторият пат нема шанс или третият пат.
Како ти поминува, Диме, еден ден, ето во вакви услови, во ваква куќа? За еден месец си ги поделувам по 800 денара, значи толку зем за да не дела. Значи се зем леп, со леп што се викат, млеко ли, компир или граф ли, леча. А ви кажам да кива банка да храни, они ми носат од време на време. Одни сум благодарен. Имаше една господја, ма таа почина, и таа ми помогна, ми даде една перална, ама нешто, некак што треба, што треба. Па како ги переш алиштата, Дима? Како ги перам? На рад ги вирам у канта, стариот начин што викат, целскиот. Ги вриете, а потоа ги перете на рака? Да. Не, нема доле, не е среде на којнијата, што да речем, катастрофа, кај што гледате горе, така и доле. И прето што им помогнаат тие од тенија, си не му се благодарам, ама вика дека не е таму учета, не им та шефици, не, и се благодарам на... Со тие минимални средства не се може крана, да... Не се доволни за да купиш материјали и да платиш мајстори за куќава. А тече ли кога врне? Од уста да оделиш, па... Или да гладуваш? Да, па да оделиш, што се викаш, како се постирамаш на тен. А дали ти тече кога врне? Па самите гледате. Што правиш во... Зима, во такви врнежливи услови. Што ќе правиш? Ништо. Еве сега, сега скоро си купив едно мало апаратче, нема кај да пренам струја соларна, барем да си го пренам мобилен, да не се расправам со Евана. Сега плачам, сега на траен налог, ама... А предходно немаше и струја? А имав тука со комшијата се расправаме, па он како да наречам, повеќе ме користат колку што доби. Еве тука напред он и сега се преградил, изигруе, што да ти речам. Поради твојата ситуација, некој здравствена... друг го користе, одиш. А ти сега ситуација некако порано мирно. Сега ти е страф од дома да испаднеш. Зошто ти е страф од дома да излезеш? Па од некои си неканети гости, некои наркомани. Знаа да дојдат да те нападнат? И ми е нападна и затоа ви кажувам дека го осудија е него болница, а таму се запознаме. И таму правеше проблеми. И сега още не може да си земам. Ете, кога се умешаја некои големи глави, тоа е тоа. Како се грееш во зима? Со дрва, со мешам нешто, пластика нешто, ама повеќе со дрва. Знаем, а овие шишиња што си ги собирал, за шо ти са? От тие ставам струк, значи како биркет ќе го вика. Пилевина, да. И внатри, тоа се тоа го согорувам. Ал ти има еден проект, кад може од джубре се произведе бензин, газ и нафта. А туалет имате ли? Овде ми е во чошот. А се бањаш во натре, во собата? Таму. Инко доле не е средено, не е... Со минималните средства не си бил способен да направиш нешто повеќе. Верувам дека ќе ти се помогне и дека малко полесно ќе живееш во иднина, Дима. Тешко, али се обидувам. Благодарение на некои пријатели, некои другари, така, некако... Само одни се надевам, од друг виче. Не веруваш во хуманоста на народот? Па ми треба, висачки ми треба вакво, како шифонер, за, но значи шпорел те имам другата соба. Ти вака како кујниче го користам малото и таму се бањам. Гледаш надвор се, мора мрежа да ставам се, да се клучам заради моја сигурност, не заради друг. Секој од нас има желба да го забави животот или да оди во ритам од покој оди душата. Може би само луѓето кои живеат во мизерија имаат желба што побрзо да завршат својата животна одисеја. Ваквите луѓе одамна завршиле со желбите и потребите, исто како Дима. Живеат да догрее сонцето и што е можно побрзо да зајде истото, исто како нивниот живот, но истовремено мечтаат и да го закопаат минатото и да подготват место, утре да никне малку по розова иднина.